Секторот за контрола и истраги преку Одделението за оперативни работи спречи обид за нелегален пренос на готовина, кеш пари, во износ од половина милион евра, пронајдени во специјално конструиран бункер во минибус, што резултираше со историски најголема заплена до сега во историјата на Царинската управа на Република Македонија. Девизите и возилото се трајно одземени, а сторителот, државјанин на Република Албанија со иницијали ДЖГ, кој управувал со минибусот, е соодветно гонет, за што веќе е изречена судска пресуда од Основниот суд во Куманово. Обидот е откриен во акција од Одделението за оперативни работи на влез на државниот граничен премин Табановце, во која е извршена детална контрола на минибус, сопственост на туристичка агенција од Албанија, со која биле превезувани седум патници.